Падна првите амнестии. Кривичен совет по Пладнево даде милост за 10 обвинети, велат извори од судот за телевизија 24. Сите се обвинети за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста од предметот кој што го води судиката Добрила Кацарска. Иако беше неизвестно до последен момент, сепак Кацарска не одлучувала по овие барања, туку кривичен совет. Од судот официјално не соопштуваат кој го скршил мразот и кој ќе се спаси од затвор. Амнестиите се донесени експресно, откако обвинителството по Пладнево ми ги испрати 12-те мислења по барањата за амнестија. Денеска во јавното обвинителство пристигнаа вкупно 66 барања за амнестија. Во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција пристигнаа 29 барања, од кои до овој момент е дадено позитивно мислење за 12. Во основното јавно обвинителство Скопје пристигнати се 37 барања за амнестија. Барање за амнестија испратиле и сите седумина осудени за обидот за убиство врз Един Села, велат извори од обвинителството. Милост од судот бара и поранешниот директор на УБК Владимир Атанасовски. Делото за кое е осумничен Атанасовски, здружување заради непријателска дејност, не е предвидено во законот за амнестија. Не може да се спасат и луѓе што директно извршувале насилство, убиство, организатори и оние кои го подготвувале насилството. Советот од судии може да донесе одлуки испротивни на мислењето од обвинителството. Незадоволните може да се жалат пред апелација која што го има последниот збор, но за разлика од барателите на амнестија, обвинителството не може да поднесува жалби пред повисокиот суд, доколку не се согласува со некоја амнестија.